Radiovizija bi go predstavila Noćen Ekspres na kanal 77. Odgovorno. Ме прашам за корупција, не привилегија. Корупција. Не избегнувајте да го изговорите зборот. Не, корупција, корупција малку тежок збор. Корупција да се знае дека има ако се докаже, тога треба да ги затворат тие. Пошто нема никој още затворен, демек нема корупција. Не се докажале дека има корупција, а дали има привилегии, веројатно има, само тоа може да вака, може да биде декларативно или било што, без да се нешто докаже, не е интересно тоа. Тоа може да има предпоставка само. Меѓутоа и вашата колешка велеше дека јас взимам милионски суми субвенции, иако немам свинјарска фарма, иако немам земја, иако немам ништо, и изпаѓа дека тоа е, ја, сега може да ме, пошто е тука гостинка, може да ме праша дали имам фарма или немам, или дали имам субвенции или немам. Дали вашата фарма има или нема еколошка дозвола? Тоа е асоциација, на што ве асоциира сертификат екологија дозвола? Да. Еколошки сертификат е во процедура. Немам се уште, тоа е затоа што не исполнувам два услова од предвидените таму, меѓутоа имам рок още две години да го исполнам тоа. А се фарма надевам, имате? Е, имам изгледа. Ленче знае, она е била неколку пати на фармата. Ја еден телевизија доскоро даваше инсерти од моите фарма, ама забравила е она изгледа и така. Noćen Ekspres на канал 77.